Агенцијата за вработување, како дел од оперативните планови кои што ги имплементира секоја година, кои што содржат активни програми и мерки за вработување и услуги на пазарот на трудот, имплементира и обуки. Овие обуки имаат за цел да им овозможат на невработените лица да ги зголемат своите вештини и знаења со цел да станат поконкурентни на пазарот на трудот. За време на дел од обуките, невработените лица, додека се учесници во истите, добиваат и паричен надоместок. Имено, висината на надоместокот за учество во активната мерка е утврден и со оперативниот план за вработување, а потоа и со договорот за учество во активната мерка, со што јасно е назначено дека месечниот износ на надоместокот е 9000 денари со вклучено осигурување за инвалидност и телесно оштетување причинето со повреда на работа и професионална болест и данок на личен доход, кои се пресметуваат и плаќаат согласно закон.